Јас барам да се тргне од дневен ред предлог на законот за изменување и дополнување на Законот за шуми. Ова го барам поради членот 6, кој гласи: низ целиот текст на законот, зборовите Република Македонија се заменуваат со зборовите Република Северна Македонија, а зборовите македонски шуми се заменуваат со зборовите национални шуми. Почитувани пратеници, македонските шуми со Преспанскиот капитулантски чин не смеат да бидат македонски. Според капитулацијата, тие повеќе не се македонски. Преименувањето на македонски шуми е само уште едно од низата на национално обезличување, на бришење на идентитетот, на посебноста на македонската нација, на предавството, на придавката македонско, македонска, македонски, на сѐ она што е изведено од Македонија. Почитувани колеги од ВМРО-ДПМНЕ, ова не се мои зборови. Ова се зборови на вашиот портпарол Наум Стоилковски од 2019 година. Токму она што за вас беше капитулација и предавство, вие сега го цементирате со овој закон. И јас не можам да сфатам зошто така ревносно го бришите од секаде Република Македонија, кога дури ни СДСМ не успеа тоа да го направи. Дури, впрочем, немате никаква реакција ниту од Грција, па јас не знам стварно која ви е целта. Дали сакате да покажете пред странскиот фактор дека сте поголеми вазали од социјалдемократите? Впрочем, и салава во која ние заседаваме сега се вика Македонија. Што да очекуваме следно? Дека и нејзе ќе ја преименувате во процесот на демакедонизација? Токму поради ова јас барам да се тргне точката од дневен ред, да се врати на доработка овој закон и да се тргне овој срамен член со кој веќе ниту шумите нема да смееме да ги нарекуваме македонски шуми. Затоа што, почитувани колеги од ВМРО-ДПМНЕ, ваквиот чин и вас ве прави соучесници во најголемото предавство во поновата македонска историја.